Обштина Кучани ги утврди активностите со кои ќе биде одбележан Петровден, празникот на градот. Советот на Обштина Кучани на ден Петровден 12 јули ќе одржи свечена седница на која за постигнувањата меѓу двете празнувања своја обраќање ќе има градоначалникот Ратко Димитровски. На свечената седница ќе бидат доделени и највисоките општински признанија, наградата за животно дело и наградата за особен придонес во развојот на градот. Во рамките на Петровденските празнувања, Центарот за култура Белим Угри и годинава по 11 пат ќе организира меѓународната културна манифестација Петровденски конаци со учество на поети, ликовни уметници и изведба на театарска представа. Здружението на Власи Грамостеан од Скопје на терените на Пониква на Осоговските планини ќе реализира традиционалната средба на Власите од Македонија под наслов на Петровден сите на планина со учество на влашки фолклорни и музички групи од Македонија и соседните балкански држави каде што живеат Власи. Општина Кочани во пресрет на празникот на градот ќе го организира и традиционалниот петровденски турнир во мал фудбал, а Сдруженијето на пензионери на Кочани преку двомеч ќе се сретнат со пензионерите од Сдруженијето од Општина Центар Скопје. Двомечот ќе се реализира во шах и стрелаштво.